Haide, YouTube! Da. Haide, bă, mă. YouTube, haide, stresă-te-o! Ei, како комплекс ставил? Како ка тебе со толку мало рачки се лесно и да на кава саке? Изгледа селата е тамо прекршено. Може. Ама три за да ги вози на кросо. Ие, како ратрак, мамо. Не знаеш кај секој дање, како? Секој дање. Само ќе го стати во втори по... Прва, не смеш. Еве го и онѓелче со чуар Менде. Од тоа што палеш? Ако сакаш да видиш ненормални луѓе, еве ги.